29 екипи се дел од традиционалниот ноќен турнир во мал фудбал Ратае 2017. Свеченото отворање беше синоќа, а први на теренот одиграа екипите на Ратае и ВЕЦ Жилче, вечните фудбалски ривали. Наредните дваесетина дена, секој ден со почеток во 20 часот ќе играат по четири екипи сѐ до финалето. За најдобрите играчи и екипи обезбедени се и соодветни награди. За прв пат организираме турнир во село Ратае, во мал фудбал. Поканети се доста екипи, околу 30. Ќе имаме добар фудбал. Поканети се сите да се дружиме. Ќе имаме фер судење. Обезбедено спонзорство, учество, значи награди ќе има од самото учество, од самите екипи што пријавиле. Дел ќе има од спонзорите обезбедено награди за прво, за второ, за трето, пехари, за најдобар голман, најдобар играч, награди исто соодветни, мислим, добри. Успешна игра на екипите им посака градоначалникот на општина Јагуновце Тони Коцески. Ратае во наредните недели ќе биде центар на збивнувања не само во општина Јагуновце, туку и на целиот Тетовски регион. На сите екипи би им посакал фер и спортска борба, нека победи најдобриот, а општина Јагуновце, како и досега, секогаш ќе ги поддржува спортските настани и со сета своја моќ ќе помага во секое населено место да имаме успешни турнири и нови спортски зданија. Традицијата за одржување турнир во фудбал во Ратае е долгогодишна. До пред 15-тина години секое лето љубителите на спортот имале можност да уживаат во одличен фудбал. Но ваквата манифестација згаснала после воениот конфликт во 2001-та. Фудбалските натпревари се одржуваат на повеќенаменското игралиште, изградено со средства од Агенцијата за млади и спорт.